како што беше политичка одлуката, така беше целта да се запослуваат политички кадри, партиски кадри, значи. И тоа до ден денеска е така. И се прави голема злоупотреба, значи се запослуваат нефункционални кадри, се направија по два врзани подписи, се направија на секоја клиника управен одбор, значи тоа е само генерирање на дополнителни трошкови. И ако во тоа време беше некоја финансиска загуба као клинички центар комплетен, сега и секој од нас не треба да биде финансиски експерт, знае дека тоа е пута 10, можда е и уште поголема губитокот економски во вака направени посебни единици. Немаме топли ходници што ги баравме, значи за пациенти оперирани, значи да се носат до радиологија, до онкологија меѓу клиниките, значи се знае како се прави до ден денеска, имаме сега некое едно комбе за брза помош со еден шофер, едниот почина за време на короната. Значи уште се соочуваме со истите последици, со истите работи што беа и пред 2007 година.